Огромна количина отпадна фекална вода се излеа од шахтите на повеќе места во Кочани како последица од поројниот дожд што падна во понеделникот попладне. Највпечатлива беше сликата во детскиот забавен парк, каде од притисокот на водата беше подигнат металниот капак, а фекалиите слободно се излеваа по плочникот и покрај реквизитите за забава на најмладите. Од снимките што ги направиле граѓаните може да се забележи дека мала река тече по должината на улицата Никола Карев, а во текот на предпладнето сѐ уште беа забележливи и последиците од невремето. Минувачите реагираа на загаденоста на просторот каде си играат најмладите, стравувајќи од можноста излеаните отпадоци подоцна да предизвикаат стомачни или друг вид инфекции. За слична состојба алармираа и жители на други делови од градот, каде исто така дошло до излевање на отпадна вода што се измешала со атмосферската. Најсериозна состојбата била на улицата Македонска во населбата Усова чешма, каде поради недовршените градежни работи, граѓаните над 30 години имаат проблеми при секој поголем дожд. Дел од подрумите на куќите се наполниле и со вода. Освен излевањето на отпадната вода од канализациската мрежа, граѓаните информираа дека на неколку места во градот, како последица од дождот и ветрот, биле забележани соборени дрвја и искршени гранки. За среќа, тие не предизвикале посериозни последици. При тоа, во нивното отстранување интервенирала и екипа од Територијалната противпожарна единица.